Освен докторите специјалисти и медицинските сестри од јануари ќе добијат повисоки плати. Ова дополнително било договорено на владината седница кога министрите дале зелено светло за буџетот и го испратиле пред пратениците. Зае вели дека буџетот за следната година треба да обезбеди социјална праведност, растечка економија и подобра живеачка. Сите министри не добиле пари колку што побарале. Не добија сите министри тоа што го бара, заради тоа што буџетот има лимити и рамка, а впрочем и не заслужуваат во делот на реализацијата на капиталните инвестиции. Но министрите нема да бидат скромни следната година. Министрите ќе потрошат 3,7 милиони евра само на нови возила, а 3,3 милиони на нов мебел. Зголемените плати за администрацијата, социјалната реформа, но и неколку кратно зголеменото трошење на министрите ќе повлече ново задолжување. Според бројките во буџетот, Македонија до година ќе се задолжи 800 милиони евра, од домашните банки ќе земе 300 милиони, а од странство речи се половина милиарда евра. Со враќање на дел од долговите, јавниот долг на државата ќе се зголеми за минимум 600 милиони евра. 6% од GDP е 600 милиони евра. Ако овде имаме 2,5% или близу 300 милиони евра, 17,7 милиарди денари, околу 300 милиони, ќе ги додадете 200 милиони или 198 новиот договор со Екзим банката од јавното предпријатие за државни патиши кој што не е во буџетот, еве ги 500 милиони, веројатно за дел ќе легнат самите договори да се подпишат за регионалните магистралните патишта што се прават. Планирано е веројатно почнувањето на Скопје-Блаци. Со кредит ќе биде исто така тоа регулирано. Тоа е максимум, зависно како ќе се движат работите. И ќе стигнат не повеќе од 54,5 колку што е тука соопштено, значи не повеќе од 600 милиони. Новиот клинички центар нема да почне да се гради ниту следната година, бидејќи се уште се бара локација. Гасификацијата ќе продолжи, како и пругата кон Бугарија, која веќе трета година е стопирана.